Ве поздравувам и верувам дека малку сте зачудени што, ете, денеска ме гледате малку во поразлично руво, што се вели, но драго ми е и чест и задоволство што бев дел од настанот кој што се случуваше во Скопје Сити Мол. Фолклорниот ансамбл Орце Николов направи еден убав манифестација преку цела недела, каде што имаа можност нашите граѓани да ги погледнат нашите фотографии, сето она богатство кое што го имаме од носи. Направивме модна ревија на носи, секако имаше најразлични работилници. И денеска, еве, ви ги пренесуваме тие впечатоци на сето она кое што го направивме овие денови. Со мене моите играорци, соиграорци, ветерани, Наташа и Ивица. Добро дојдовте во Здраво Македонија. Добре најдовме. Добре најдовме. Верувам дека уживавте во овој настан, иако сме сите возбудени за овој 80 годишен јубилеј на Орце Николов, затоа што навистина многу убави моменти и во детството ни и денеска ги поминуваме. Наташа, вие не само што долги години сте дел од фолклорот и од Орце Николов, туку и продолживте да ги едуцирате оние кои што ќе бидат нашата иднина, најмладите. Од какво значење е овој настан за вас? Во пресрет на нашиот 80 годишен јубилеј, во соработка со Скопје Сити Мол, се потрудивме да организираме нешто што е поразлично за оваа публика. Денеска имавме изложба, секако и ревија на народни носи, каде што имавме можност да прикажеме нашите носи во оригинали. Имаме преку 670 народни носи во нашиот фундус, така да се надевам дека гледачите уживаа. Ова е само еден дел од она што ќе се случува викендот. Утре имаме исто така работилница за посетители во сликање во народни носи и во недела 12 до 16 часот има работилница за деца. Она што нас ни е најважно во овој момент е да го приближиме фолклорот на најмалите генерации, тоа што јас долги години се трудам да ја пренесам љубовта и она што мене ме научиле многу, многу години однапред. Така. Ивица, исто и вие многу години сте дел од фолклорот, од ансамблот Орце Николов, безброј концерти, безброј турнеи, но еве сте активно вклучени и во овие јубилеи кои што ги имаме, иако како ветерани, но верувам дека тоа го правите со чест и задоволство. Какви впечатоци имате вие? Верувајте дека и во овој момент, како јас, како член од ветеранската група која што активно се вклучивме во организација на овој проект за Сити Мол, а воедно и на јубилеот на нашиот ансамбл 80 години, верувајте ми, мене во моментов не ми е сеедно, значи некоја позитивна трема, иако покрај толку концерти, настапи, турнеи, прв пат на ваков исклучително извонредно организиран проект не е сеедно, али е премногу убаво, верувајте. Но тука не застанува Орце, како што и традицијата на Орце најдобро тоа го знае, непрекинато 80 години да твори. Ја заокружуваме оваа година 25-та со 80 годишен јубилеј. На 14 декември ќе го имаме нашиот концерт, кој што ќе биде во операта и балет, но тука Орце не застанува. И во новата 2026-та подготвуваме одлични нови проекти кои што ќе бидат поврзани со фолклорот, фестивал на ветерани и смотри, но верувам дека будно ќе не следите, а ние ќе споделуваме сето она кое што е убаво како традиција, за да не си го заборавиме својот идентитет. Останете и понатаму на Канал 5, продолжуваме со Здраво Македонија.